8 март годинава најмногу ќе се слави во странство. Туристичките агенции во регионот пребукирани за празникот на жената. Вообичаено први и годинава се наполнија програмите за соседна Бугарија. Има голема заинтересираност, значи ќе издвојам некои од програмите, како на пример во соседна Бугарија традиционално имаме Банско, Бугарија, две ноќи. А утре ни тргнуваат екскурзиите за Сандански. За Сандански имаме екскурзии со едно ноќевање и со две ноќевања. Освен Сандански се посетуваат Благоевград, Мелник и Рожденскиот манастир. Но има и такви кои празникот на жената ќе го поминат во атрактивни европски дестинации. Екскурзијата за Букурешт со посета на Бран и Брашов. Понатаму имаме екскурзија за Прага со попатна посета на Виена. Венеција, Верона, Фиренца, Милано. Азурен брег исто така има голема заинтересираност. Голем интерес за патување имаше и во Кочани. Бугарија, Србија, Солун, Будва, Оштрок, но најголема заинтересираност помеѓу жените се појави во Пролом бања во Србија, каде што е организирана неколку групи. Така да имаме дводневен аранжман и тродневен аранжман. Ова веќе зборува за промена на навиките, па сѐ повеќе жени ресторанските прослави ги заменија со туристички тури. Сепак, не е мал бројот и на оние кои традиционално за празникот на жената, во сопствена режија или организирано ќе се забавуваат во ресторани. Како и да е, важно е да се слави.